Тоа што во градскиот фудбалски клуб Осогово се молчеше во мини преодниот рок за фудбалери, не значи дека не се работело. На првата прозивка на стартот на подготовките за пролетната полусезона, раководството на клубот излезе со бомбастична најава за цврста решеност напролет да се обезбеди влез во Втората лига. Таквиот оптимизам се темели на две мощне значајни засилувања, на враќањето на Аксентиев, на Шуманов и на Коце во клубот, но и на цврстата организациона поставеност која треба да го трасира патот до второлигашката конкуренција. Што се однесува до играчкиот кадар, имаме сега за сега две добри засилувања. Според мене одлични. Тоа се Никола Трипуновски, долгогодишен капитен на Скопски Вардар, играч на Работнички, Победа, а моментално доаѓа од фудбалскиот клуб Скопје од Скопје. Едно добро и квалитетно засилување. Потоа Владимир Мојсовски има едно богато, богато фудбалско досие, кој е првиот, така да кажам, македонец кој е играл во Казахстан во клубот Атирал. Потоа играл во Напредок Кичево, во Напредок Крушевац, во Вардар, во Работнички и Маџари. Со нив тука ни е и Аксентиев, тука се Тодоров, што имаше нешто најаве ваму таму, значи немаме никакво отцепување на клубот. Во преговори сме што уште двајца играчи. Вчера осоговци одржаа краток состанок, потоа на заледениот и со снег покриен терен се тренираше, со што е означен стартот на подготовките. Денеска званично од 22-и почнуваме со подготовките за пролетниот дел, со надеж дека и обеќање од играчите, имавме состанок дека ќе бидат редовни на тренинзи, да успееме сепак таа наша зацртана цел од првите три места едно да освоиме за влез во таа така наречена сега што ќе се формира Втора лига. А и наредната недела до сабота планираме по еден тренинг. Во текот на наредната недела, од среда таму некаде, правевме муабет со играчите, тие што се на работа со слобода, да направиме една недела по два тренинга. Планираме едно макс пет, шест, можеби седум пријателски утакмици да закажеме со овие наши тука или можеби со некој од Струмица, со кои се слободни екипи, со тие, значи. Тоа што на првата прозивка на тренерите на градскиот фудбалски клуб Осогово се јавија дваесетина фудбалери, зборува за сериозноста со која се приоѓа кон предизвикот наречен Втора лига во пролетната полусезона, во која жолто-сините ќе бркаат една од првите три позиции на табелата. Зголемената конкурентност за секоја позиција во екипата и квалитетот на првиот состав и резервните фудбалери се одличен предуслов да се биде рамо до рамо со Беласица и Плачковица на патот кон вториот по квалитет фудбалски ранг во државата. Иако на првата прозивка не се појавија Натков и Лазаров, за очекување е дека тие ќе и се приклучат на екипата, бидејќи се значаен дел од мозаикот кој треба да го донесе посакуваниот успех. Секако, за остварување на сонот на ова Осогово потребна е и целосна поддршка од фудбалските и другите структури во градот.